Пред да почнем со заклучите, само би спомнал дека од почеток на пандемијата во Община Каваци со вирусот COVID-19 се заразени 47 лица, од кои активни во моментот се 28, излечени се 18 и имаме едно починато лице со странско државјанство. Но за жал во изминативе 48 часа, речиси 30% од вкупниот број на заболени е постигнат само во изминативе 48 часа. Врз основа на тоа, кризниот штаб донесе неколку заклучоци, тоа подеден. Членовите на кризниот штаб, како авторитети, заедно со вработени од Општина Каваци, вечер на 27.7.2020, во период од 21 до 23 часот, физички да ги посетат сите локални угостителски објекти, јавни површини, паркови и други места на кои има големи собирања, се со цел да се поделат флаери за превенција од COVID-19 и да упатат апел за почитување на мерките за заштита. По два, Општина Каваци во соработка со Територијалната предпожарна единица, ЈП Комуналец, Дирекција за спасување и во соработка со Центар за јавно здравје, секој дневно да вршат дезинфекција на сите јавни површини на територија на град Каваци. По три, Општина Каваци во соработка со Територијалната предпожарна единица, јавно предпријатие Комуналец, Дирекција за спасување и Центар за јавно здравје, секој ден да вршат дезинфекција на отворени и затворени делови од угостителски објекти по завршување на работното време. Ова значи дека како општина и како кризен штаб се взимаме за обврска сите угостителски објекти по завршувањето на работното време, а тоа е 01 по полноќ, заедно со нашите споменати институции да вршиме дезинфекција во самите објекти, во јавните површини и во внатрешноста на угостителските објекти, за тоа што фреквенцијата на движење и на промет на луѓе е најмногу тука. Исто така, како кризен општински штаб, ги согледавме и другите ситуации. До денеска, ќе почнеме да делуваме од денеска малку поактивно во делот на дезинфекција и на сите случувања. Не предлагаме поголеми репресивни мерки, ќе ја пратиме будно ситуацијата, ќе бидеме на терен константно. Меѓутоа, сакам да упатам еден апел од Општинскиот кризен штаб и како градоначалник на Општина Каваци, за тоа што ново заболените лица се на возраст од 18, 19 и до 30 години, да упатам еден апел до младата популација да ги почитува мерките, да се грижи за нивното здравје, за здравјето на нивните почесно семејство, така да мислам дека нивната комуникација и мобилност во текот на денот е многу поголема од кај возрастните и ризик факторот се зголемува во Општина Каваци кај младата популација. Уште еднаш да се придржават кон мерките со цел да овој предизвик кој што ги имаме денеска да го надминиме како и претходниот пат. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.